Велко Неделковски, Симчо. Симчо! Детето се сврте, книгата речиси му падна од рацете. Татковиот глас доаѓаше од кујната. Беше некако напукнат, тврд, нетрпелив. Брзо стана, стави еден зелен лист на страницата каде што го прекина читањето и потрча по каменестата патека. Симчо! Втор пат го чу своето име и истовремено ја отвори вратата. Однатре го плисна во лице застоен воздух. Татко му лежеше на отоманчето припокриен со тенко ќебе. Црната коса му стрчеше на душите. Влакната од мустаците и неизбричената брада му го правеа лицето темно и застрашувачко. Еве сум, тато! Вода! Заповеда гласот од аголот на собата. Од пумпата! Налегни, гледај да биде студена! Симчо го зеде шишето за млеко со широко грло. Пумпата се наоѓаше во предниот дел од дворот. Силно налегна врз железната рачка. Од натрешноста на земјата потече широк млаз бистра вода. Ја допра со прстите од другата рака. Беше ледена. Го исплакна шишето, постојано загледан кон кујната. Се плашеше пак да не допре до него оној напукнат глас. Водата претече преку грлото на шишето, му го наводни раскавото од кошулата. Симчо! Значи сепак не беше доволно брз, или пак татко му беше премногу жеден. Доаѓам, тато! Викна и откри призвук на страв во сопствениот глас. Вратата од кујната рапаво крцна. Со мака го намести железното јазиче на старата брава. Татко му лакомо го грабна шишето со вода и со големи голтки го испразни речиси до дното. Беше станат од отоманчето и Симчо сега го загледа повнимателно. Спиел со панталоните, му беа стуткани и кошулата му беше во неред. Тој седна на крцкав стол и со големата дланка премина преку својата брада. Допрена на стаклениот пепелник, гореше току-што запалена цигара. Женно вовлече дим. Праша. Каде е мајка ти? Отиде кај тетка Георгина. Сама ли? Со братчето. А праша ли некого? Симчо молеше со наведната глава. Сега ќе почне да вика. Порано или подоцна мораше да се случи тоа. Праша ли некого, а? Се осмели да го погледне во очи. Рече, мене не ме праша, а ти испиеше. Оди и викни ја. Читам, тато. Читај после. Сега претрчај до тетка ти и викни го мајкиштето. Симчо поголтна. Го здоболи зборот мајкиште. Беше изговорен грубо, не прилегаше на мекото, долгнавесто лице на мајка му. Но појде кон вратата. Ке претрча, што е тоа за него? Еј, и наслушни пред да топнеш на вратата. Оние две женишта сигурно ме озборуваат. После ке ми кажеш, важи. Кимна. Во себе цврсто убеден дека нема да прислушкува, ниту пак да му раскажува. Иако знаеше каква гледка ќе затече во скромната соба на тетка Георгина. Двете жени седат една спроти друга. Мајка му зборува со насолзени очи, а тетка Георгина од време на време воздивнува. Малиот, неговото братче, си игра со мачињата на подот и не разбира ништо од нивниот мачен разговор. Размислувајќи така, откри дека стигнал на крајот од улицата. Сврте лево, помина покрај продавницата за мешовита стока. Од задниот влез несуваа топол леп. Мирисот скокотливо му ги исполни ноздрите. Потрча. Куќата на тетка Георгина се наоѓаше во средината на големата бавча. Влезе и се упати кон отворената врата на средината на собата. Братчето си играше со земја во дворот. Го позна и ги подаде под него извалканите рачиња. Симчо го крена и шумно го бакна во зацрвенениот образ. Малечко тригодишно топче. Го сакаше тој својот бане. Бато, мама, таму! Тепкаше малиот. Симчо појде во правецот на неговата подадена рака. Намерно одеше полека свиркајки. Сакаше да ги предупреди за своето присуство. Виде, мајка му со брзи движења си ги избриша очите. Тетка Георгина му појде во пресред. Симчо, што стоиш надвор? Влези, чедо! Нерешително се допре до вратата. Мамо, тато, се разбуди, те бара!
Мајка му полека стана, како да ѝ беше мачно да се враќа таму во нивната куќа. Не поздравија со тетка Георгина, таа ги испрати до дворниот влез. Напред одеше Симчо, држејќи го рачето на малиот Бане. Одзади тропотеа дрвените налани на мајка му. Симчо открадна одломка од чепотливиот разговор на двете жени. Тетка Георгина: Земи го шишенцево, Кришум капни по неколку капки во ракијата. Ќе му згорчи, ќе му се згади. Мнозина виделе леко од ова. Мајка му исплашена: Ама да не му се случи нешто, да не се отруе. Пак тетка Георгина спокојно: Правене од сокот на зелени оревчиња и од, сестро. Без грижа, има само непријатен вкус, не е штетно. Нивниот разговор секна. Симчо заклучи дека мајка му го скрила шишенцето во џебот од фустанот. Се враќаа дома по истиот пат. Тетка Георгина им довикна да дојдат пак. Малиот Бане молбено побара од Симчо да го качи на грбот. Со радост му ја исполни желбата. Ги чувствуваше меснатите раце на братчето околу својот врат. Подскокнуваше во место како пргаво конче. Малиот скокотливо се смееше, му се допадна оваа игра. Доколку сакате да ја дочитате оваа книга, може да ја најдете во книжарниците на литература.